Автори на овој труд сме јас и колегата Игор од универзитетските медиуми, кои заедно со неколку колеги од Универзитетот Гоце Делчев во Штип и радиото Канал 77 и други три високошколски установи и радиостаници од Португалија, Словачка и Хрватска, од јуни 2023 година сме партнери во двогодишен проект насловен Collaborative Alliance for Radio Recovery and Boost of Community News Media in Low Density Territories или кратко New Waves, финансиран од програмата European Education and Culture Executive Agency. Која е целта на овој проект? Целта е да се создаде алатка, односно платформа со користење на вештачка интелигенција за помош на локалните и регионалните радиостаници во постигнување на програмска привлечност и пласман на вести кои немаат така наречен карактер на лажни вести. Истовремено, проектот има за цел да создаде онлајн курсеви кои ќе помогнат за усовршување на потенцијалот на веќе вработените во локалните радиостаници, но и на студентите на универзитетите за стекнување на практични вештини во областа на новинарството. Овие курсеви ќе бидат поставени на една дигитална платформа која ќе биде достапна на почетокот на 2025 година, а кои ќе можат да ја користат сите достапни медиумски работници кои нормално сакаат да ги подобрат своите професионални квалитети. За постигнување на овие цели беа спроведени и сѐ уште се спроведуваат низа на активности.